Јагнешка капама со млад кромит е нашиот предлог за вашето утрешно мени како главно јадење. За да го подготвите ова јадење за 4 лица, ќе ви бидат потребни следниве производи. 1,5 кг јагнешко месо, 5 врзопа млад кромит, брашно, 1,5 лажица црвен пипер, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребно време за подготовка на ова јадење е 90 на минути. На даската за сечење коската ја кршиме со сатар. Со нож го засекуваме месото отстранувајќи ја коската. Јагнешката кртина ја сечеме на поголеми парчиња. Во тенџере на оган ставаме масло да се загрее. Парчињата месо ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Ги мешаме парчињата месо со раце за да впијат од зачините. Потоа парчињата месо ги валкаме во брашно. Вака подготвените парчиња месо ги ставаме да се пржат во тенџерето на оган. За време на пржењето парчињата месо ги превртуваме. Младиот кромит го сечкаме на парчиња. Испрженото месо го вадиме од тенџерето и го ставаме на чинија. Во истото тенџере го ставаме да се пржи и сечканиот млад кромит. Мешаме за време на пржењето на кромидот. Потоа во тенџерето ги враќаме парчињата месо. Посолуваме. Го додаваме црвениот пипер. Во тенџерето наливаме околу 700 мл вода. Промешуваме. Го покриваме тенџерето и оставаме да се динста на умерен оган. Го тргаме тенџерето од оган. Од јагнешката капама со млад кромит ставаме на чинијата за сервирање. Потоа на чинијата ставаме од киселото млеко. Украсуваме со гранчиња Макдонос на средината на чинијата. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени. На загреано масло во тенџере на оган испржете ги зачинетите и набрашните парчиња јагнешко месо и ставете ги на чинија. Во тенџерето испржете го исечканиот млад кромит, вратете го месото, зачинете и налете вода. Сварете ја капамата, сервирајте ја со кисело млеко и декорирајте. Добар апетит!